Како потрошувачи, треба да знаеме дека можеме да купуваме производи онлайн, меѓутоа точно треба да знаеме каде ги купуваме тие производи. Бидејќи велиме да за онлайн продажбата, меѓутоа таму каде што станува збор за легални правни субјекти, каде што ни испорачуваат фискална сметка или ни доставуваат фактура, има можност да платите со картичка, во тој случај доколку имате одредени проблеми, значи ви испорачуваат производ кој што не е во ред, имате можност и да реагирате, да го вратите, да го замените и да остварите ваше право и преку инспекциските служби. Доколку купуваме онлайн на социјалните мрежи од типот на Facebook, Instagram, внимателно треба да погледнеме за кого станува збор, бидејќи доколку не се легални правни лица, во тој случај производот кој што ќе ни го испорачат, го плаќаме во кеш, не добиваме фискална сметка и тогаш немаме можност да реагираме.